Во 1908 година се случиле крупни општествено-политички промени во Отоманската империја, кои се одразиле и врз македонското револуционерно движење. Во јули 1908 година започнала Младотурската револуција, која од корен го изменила општественото уредување на Отоманската империја. Всушност, превратот во Отоманската империја започнал во гарнизонот во Ресен. На 23 јули 1908 година, под притисок на револуционерите од Младотурскиот комитет, повторно било прогласено воведувањето на Уставот. Победата на младотурците била објавена и во градот Солун на 23 јули 1908 година, а како знак на подобрувањето на состојбите во Македонија, властите ги ослободиле политичките затвореници од солунските затвори. Низ цела Македонија траела еуфоријата од победата на револуцијата, а широките народни маси од муслиманска и од христијанска вероисповед се братимеле меѓу себе под паролата „Да живее слободата, братството и единството“. И покрај повикот на новата власт за еднаквост на сите поданици во империјата, легализирањето на ВМРО одело постепено и со голема внимателност. Веднаш по победата на младотурците во јули 1908 година, Централниот комитет на ВМРО заседавал во Битола и ја разгледувал новонастанатата состојба во Македонија. Во Османлиската држава беше воведен за прв пат, односно по втор пат е воведен истиот устав, значи настанува, државата се претвара во парламентарна монархија, на чело со султанот, и започнува еден поинаков начин на политичко организирање. Во тој контекст доаѓа до легализирање на четите од Македонското ослободително движење. Но четниците и војводите да го задржат личното вооружување во случај младотурската револуција да ги изневери очекувањата на Македонците. Врз основа на циркуларно писмо од Битолскиот окружен комитет на ВМРО, на 31 јули 1908 година во Битола влегле и се легализирале четите на овој округ. Три дена претходно се легализирале и четите на Јане Сандански и Христо Чернопеев. Во таа смисла, четите се симнаа од планините, влегоа во градовите, политичките затвореници се ослободени од затворите, се одржуваат разни свечени манифестации, се држат говори, се држат митинзи по македонските градови, но тој период на хуриет, односно тој период на слобода и еднаквост, она парола од Француската револуција, нели, превземена од младотурците, трае кратко време, бидејќи сепак треба да продолжи реалниот живот, така што после овие свечени манифестации започнува еден процес на легализирање, односно на трансформирање на дотогашните револуционерни групации во легални политички партии. И тоа со идеологијата на отоманизмот. Значи, во рамките на отоманска држава ќе се воспостави уставно уредување, ќе се дадат граѓански права и слободи, меѓутоа сите што живеат во османлиска држава ќе бидат отомани. Дали се христијани или муслимани и така нешто. Со таа стратегија, тоа е ли голема држава, но голема отоманска, тоа беше политичка програма. Меѓутоа, во таква констелација каква што беше, Јане Сандански сметаше, како водечка личност заедно со своите приврзаници, за да се одбегне опасноста да дојде до војна и до поделби на Македонија од балканските држави, дека треба да се прифати промените во османлиска држава, дека во рамките на уставното уредување со продлабочување и демократизацијата и воспоставување обласна самоуправа, а потоа и автономија, да се реши македонското прашање како етапа кон во некое подруго, поповолни околности, кон создавање самостојна држава. Војводите од Скопскиот револуционерен округ на ВМРО, Тодор Александров и Ефрем Чучков, биле против легализирањето на четите, иако го почитувале решението на раководството на организацијата и презеле мерки за скривање на оружјето. Според податоците од дипломатските претставници во Отоманската империја, до август 1908 година се легализирале вкупно 74 чети со 810 четници. Поранешниот Серски револуционерен округ, на чело со Јане Сандански, но и приврзаници од други револуционерни окрузи, решиле да се одделат од ВМОРО и во август 1908 година создале нова организација, Македонско-Одринска револуционерна организација. Оваа организација се легализирала за време на младотурската револуција и од нејзините членови била формирана политичка партија насловена Народна федеративна партија. Во неа главно клонат претставниците од Серскиот, Солунскиот и Струмичкиот револуционерен округ. Главна улога ја има Јане Сандански, иако во партијата, нели, потоа ќе се издигне Димитар Влахов како главна раководна улога. На друга страна, од онаа крило кое што беше предводено од Христо Иматов, ќе се трансформира во Сојуз на бугарски конституционни клубови, меѓутоа на негово чело ќе застане Тома Карајовов. Интересно е тоа што Карајовов до тогаш работеше во бугарската политика, човекот беше во дипломатија, напушти една таква кариера и дојде да го превземе раководењето со оваа политичка група. Колку и да биле различни погледите на одредени македонски дејци во македонското револуционерно движење за решавање на македонското прашање, особено околу патиштата и методите, сепак во едно тие се согласувале, дека треба да се создаде или автономна или независна македонска држава во нејзините етнички граници. По доаѓањето на власт на младотурскиот режим во Отоманската империја, летото 1908 година, ситуацијата во Македонија привремено се подобрила. Раководството на ВМОРО со недоверба и резервираност гледало кон повикот на новата власт за легализирање на вооружените чети и почеток на парламентарен политички живот во Македонија. И покрај тоа што голем дел од четите се легализирале, раководството на организацијата наредило да не се предава оружјето на младотурската власт. Новата власт во Отоманската империја и покрај демократизацијата на политичкиот живот, во остварените контакти и со ВМОРО и со Народната федеративна партија, немала разбирање за барањата за создавање автономна македонска држава. Сепак и покрај ова, по контрареволуцијата во 1909 година, четници и војводи на Серскиот револуционерен округ и македонски доброволци, предводени од Јане Сандански и Христо Чернопеев, учествувале во походот на Цариград и враќањето на младотурскиот режим на власт. Набрзо потоа ќе бидат разочарани од младотурскиот режим, со оглед на фактот што младотурците, откако ја освоиле власта, брзо ги погазиле своите ветувања и преминале кон еден репресивен систем, кон забрана на сите политички партии со било каков национален презнак, потоа носење на разни други репресивни закони против синдикалните здружувања и така натаму, и сето тоа ќе доведе до една ситуација да дојде до разочарување кај голем дел од македонските револуционери, поранешни револуционери, и еден дел од нив повторно ќе почнат да се одметнуваат во планините, повторно ќе почнат да дејствуваат на илегална основа. Ваквиот чин на властите предизвикал голем број убиства и апсења на населението во Македонија, што ја натерало организацијата повторно да активира поголем број од четите кои ја обновиле вооружената форма на борба. Во тие состојби што се случија после 909 и 910, кога дојдоа рестриктивни закони во Османлиска држава, единствено, така да речеме, фактор беше санданистите кои се стационираа во Серскиот округ и на локално ниво, во рамките на округот, ќе одржаа својата организација и дури своите сили. А на друга страна беа оние сили кои што ја има поддршката на Бугарија, кои што изградија структура под името на организацијата и започнаа да дејствуваат на теренот во Македонија со преземање на оружени акции, односно атентати, се со цел да се предизвика војната за Македонија, односно во Македонија. Во 1910 година, централна личност во ВМОРО станал Тодор Александров, кој успеал да ја зацврсти организацијата и да реорганизира голем број чети, особено во Скопскиот револуционерен округ. Во 1911 година, по писмен пат бил избран нов Централен комитет на ВМОРО, во кој влегле Тодор Александров, Христо Чернопеев и Петар Чаулев. Новото раководство на организацијата веднаш ја обновило и засилило пропагандата и четничката активност на целата етногеографска територија на Македонија. Во октомври 1911 година, Централниот комитет на ВМРО испратил мемоар до генералните конзули на големите сили во Солун, Скопје, Битола и Одрин, во кој се укажувало на неподносливата положба во Македонија под власта на младотурскиот режим. Во мемоарот, раководството на организацијата ја истакнало крајната цел на борбата, автономија на Македонија. За таа цел се барало автономната македонска држава да биде ставена под заштита на големите светски сили. Во поглед на начинот на борба, раководството на ВМРО, соочено со новата реалност и сложените безбедносни услови во Македонија, решило да ја промени тактиката. Големите вооружени чети биле намалени во бројност од пет до шестмина четници и имале задача да вршат диверзантски акции врз важни геостратегиски објекти на турската власт во Македонија. И навистина такви атентати кои што имаа трагични последици, затоа што во најпрометните места, во населените места, на пазарните денови се превземаа кога имаше голем број жртви, а истовремено се предизвика репресијата на османлиските власти. И на тој начин и внатре се подготви климата за почеток на Балканските војни. Ваквите вооружени акции на ВМРО се нарекувале магарешки атентати. На 21 ноември 1911 година во Штип била активирана експлозивна направа од атентатори на ВМРО, при што биле ранети тројца луѓе, а како одмазда на турската власт биле убиени дваесетина Македонци. ВМРО организирала вакви напади со бомби и експлозивни направи и во Битола, Кичево, Охрид, Солун и други градови во Македонија. Во текот на 1912 година, ВМРО била исправена пред нови предизвици. Македонија се наоѓала во предвечерието на Балканските војни. Во овој временски период, македонското револуционерно движење претрпело уште една голема загуба. На 21 април 1912 година, меѓу Градско и селото Дреново Велешко, бил убиен Пере Тошев, еден од основачите на ВМРО и совеста на револуционерната Македонија, како што за него се изразил еден од хроничарите на македонската историја. Во текот на 1912 година започнале и интензивни преговори за обединување на расцепканите сили во македонското револуционерно движење пред самиот почеток на Првата Балканска војна. Поранешните членови на Врховниот македонски комитет побарале од раководството на ВМРО заедничко дејствување и обединување во престојните судбоносни денови за Македонија. Од страна на раководството на ВМРО, како овластен претставник на организацијата во преговорите бил назначен Тодор Лазаров, една од водечките личности на Скопскиот револуционерен округ. Преговорите не успеале поради фактот што ВМРО инсистирала да го зачува својот самостоен карактер, а организацијата да остане единствен претставник на македонците во нивната борба за ослободување на Македонија од турската власт. Затоа во летото 1912 година, членот на Централниот комитет Христо Чернопеев издал наредба до околиските и местните комитети во Струмичкиот револуционерен округ да не им излегуваат во пресрет на вооружените чети составени од поранешни врховисти, туку напротив, беспоштедно да ги следат и уништуваат. Таквата мерка била одобрена и од другиот член на комитетот, Тодор Александров, кој упатил писмо до околиските војводи на организацијата во Струмичко и ваквите чети ги прогласил за орудие на поранешните врховисти кои сакале да ја завладеат ВМРО за постигнување туѓи цели. Напоредно со ова, на 29 јуни 1912 година, Тодор Александров упатил писмо до четите на ВМРО во Скопскиот револуционерен округ, во кое наредувал да се засилат атентатите со динамит врз возови, мостови, градови и железнички пруги, назначувајќи дека само на тој начин можела да се извојува автономијата на Македонија и Одринско. По потпишувањето на бугарско-српскиот договор во 1912 година, станало јасно дека балканските држави планираат да ја нападнат Османската империја. Бугарско-српскиот договор ќе биде проследен и со еден бугарско-грчки договор за сојузништво. Сега тука има една мала разлика. Српско-бугарскиот или бугарско-српскиот договор содржи територијална клаузула, која држава, која територија треба да ја добие, со еден таен анекс кој треба да ги реши оние спорни територии. Додека грчко-бугарскиот договор не содржал територијални клаузули, бидејќи двете страни не можеле да се договорат, сметале дека поголемиот дел од Македонија треба да им припадне нема. 1912. Земјите од Балканската лига и објавуваат војна на Турција. Почеток на Балканските војни. Балканските држави некако биле охрабрени од целата таа ситуација во Османлиска Македонија, меѓутоа и во другите делови на Османлиската империја, бидејќи младотурската револуција која требала да ги реши проблемите, наместо да ги реши, создала нови проблеми со еден несреќен обид на властите во Истанбул или Цариград, како сакате да наречете го, да направат отоманска нација. Балканските војни македонското револуционерно движење и македонскиот народ ги пречекал со големо воодушевување. Се мислело дека со ослободувањето од отоманската власт конечно ќе дојде до создавање на автономна или независна македонска држава во нејзините етно-географски граници. Затоа и четите на организацијата на ВМРО зеле активно учество во Балканските војни. Раководството на ВМРО во септември 1912 година издало наредба нелегалните чети на организацијата да извршуваат диверзантски акции во заднината на турската војска како помош на балканските сојузнички војски. Пред почетокот на Првата балканска војна, главните членови на организацијата, Тодор Александров и Петар Чаулев, застанале на чело на вооружените чети. На 26 септември 1912 година било формирано Македонско-одринското доброволство, кое на почетокот броело околу 6500 луѓе, а подоцна се зголемило на околу 14.000 борци. Оваа вооружена формација, која се борела во состав на бугарската војска, била составена претежно од поранешни четници и војводи на организацијата. Бугарската врховна воена команда, поради бројноста на доброволството, не се насочила на борбените операции во Македонија, туку на Тракийскиот фронт, каде оваа формација извојувала голема победа на турската војска, предводена од Јавер Паша. Од друга страна, Централниот комитет на ВМРО, со почетокот на борбените дејствија во Македонија, испратил 47 чети кои дејствувале самостојно и во голем степен ги помогнале сојузничките балкански војски. Самостојните чети на организацијата започнале да заземаат градови и села на целата етногеографска територија на Македонија и да воспоставуваат привремена власт, пред во нив да навлезат сојузничките балкански војски. Влегувањето на армиите на балкански држави во Македонија беше почеток, односно означен како почеток на војната. И тие акции се изведуваа пред да настапат армиите на другите и во голема мера го олеснија нивното напредување и дадоа многу голем придонес за успехот на сојузничките армии во војната против отоманската држава. Еден дел од четите и селската милиција на ВМРО независно и самостојно ослободувале населени места, пред се во централниот и југозападниот дел на Македонија. Тука секако треба да се спомене и четата на Јане Сандански, која што самостојно учествувала во Балканските војни, иако заедно со Здружените балкански војски, четата на Сандански прва влегла во градот Солун, веќе ослободен од отоманската власт. На 25 октомври 1912 година, четите и селската милиција го зазеле Крушево. Здружените чети на ВМРО ја помогнале српската војска во заземањето и протерувањето на турската војска од Штипско и Кратовско. На 10 ноември 1912 година, четата на војводата Петар Чаулев, со бројност од околу 300 четници, го зазела градот Охрид. Во Костурско, Егејска Македонија, четите на Васил Чакаларов, Христо Силјанов и Иван Попов самостојно зазеле неколку десетици села. Во октомври, четите на ВМРО и селската милиција, предводени од Христо Чернопеев, Пеју Јаворов и Михаил Чаков, го зазеле градчето Банско и повеќе десетици села во просторот од Горна Џумаја до градот Кавала. Дејците од Серскиот револуционерен округ, предводени од четата на Јане Сандански, на 4 октомври 1912 година го зазеле градот Мелник во Пиринска Македонија, а Сандански со соборците заедно со сојузничките војски влегол и во градот Солун. Македонската комитска војска во Кукушко и Солунско, предводена од Тодор Александров и Гоце Меѓуречки, го зазела градот Кукуш и формирала привремена власт. И во другите делови на Македонија, вооружените чети на ВМРО учествувале или самостојно зазеле голем број населени места. Но како што одминуваат деновите, значи не месеците, туку деновите, станува јасно дека нема ништо да добијат. Дека балканските држави едноставно ќе ја поделат Македонија и тоа ќе го прикажат како ослободување на своето население. Но набрзо стигнало разочарувањето со Лондонската мировна конференција, со која што не било правилно решено македонското прашање и тоа останало едно од последните нерешени државни прашања во Европа. Чувствувајќи дека се подготвува ново ропство, Централниот комитет на 6 декември 1912 година упатил мемоар до бугарскиот цар Фердинанд, во кој меѓу другото се барало тој да се заземе да се избегне било каква поделба на Македонија, бидејќи заветот на организацијата бил слобода за целокупна Македонија. Раководството на ВМРО во сите документи, писма, декларации, меморандуми и понатаму истакнувало дека основната цел на нејзината борба била извојување автономна македонска држава во нејзините етнички, географски и економски граници. Меѓутоа, нивното делување нема да има никакво влијание на конечните одлуки, бидејќи реално гледано силата на оружјето ги решавало сите проблеми. По завршувањето на Првата Балканска војна, територијата на Македонија била поделена меѓу сојузничките балкански војски. На териториите кои биле окупирани од српска и грчка војска, започнало прогонување на четите на ВМРО. Голем број четници на организацијата биле фатени и затворени и само под притисок на местното население биле ослободувани. Четите биле прогонувани и во делот на Македонија кој бил окупиран од бугарската војска, бидејќи Србија и Грција ја обвинувале бугарската власт дека ги толерира и заштитува вооружените сили на организацијата. Во период од неколку месеци, од крајот на 1912 година до првите месеци на 1913 година, српската власт во Македонија извршила ликвидација на неколкумина истакнати дејци и војводи на ВМРО. Ваквите мерки на српската власт предизвикале реорганизација на четите и селската милиција на ВМРО, кои се концентрирале во бугарско-српските и бугарско-грчките зони на разграничување во Македонија. ВМРО преку декларација истакнала дека ако македонското прашање не се реши според барањата на организацијата, тогаш таа нема да ја прекине револуционерната дејност и со сите сили ќе се бори за остварување на своите цели. Трагедијата ќе биде уште поголема кога ќе стане јасно дека ослободителите, во наводници, меѓу себе имаат нерасчистени сметки. Тогаш македонското население ќе се најде во средина на нивното расчистување, односно во Втората Балканска војна. Кон крајот на јуни 1913 година започнала Втората Балканска меѓусојузничка војна, за прераспределба на територијата на Македонија. Веднаш по Првата Балканска војна, во Македонија започнало масовно вооружено востание во Тиквешијата, насочено против новиот српски окупатор. Незадоволството кај населението во Тиквешијата било предизвикано со доаѓањето на српските војни и административни органи. Подготвувајќи се за оружено востание, тиквешките војводи Мишо Шкартов, Дончо Лазаров, Сојтаријата и Диме Пинџуров формирале револуционерен штаб кој организирал три собири на кои било објавено востанието против српската окупаторска власт. Тиквешкото востание претставува најпремолчан настан во македонската историографија. Според изворната документација, според пишаните извори, според спомените на самите учесници на овој настан од 1913 година, Тиквешкото востание претставува најмасовен вооружен протест на македонскиот народ, или поточно на населението од Тиквешијата, против новиот српски окупатор, а тоа се знае дека после Првата Балканска војна, со доаѓањето на српската власт во Македонија, посебно во Тиквешијата, народот, се разбира, веднаш востана против таа нова окупација на македонскиот народ. Востанието започнало утрото на 19 јуни 1913 година, кога востаниците од селото Ваташа со пукање влегле во Кавадарци, а на 20 јуни српските воени единици и административниот апарат под притисок на востаниците побегнале во Градско. Со помош на четите на организацијата, предводени од повеќе војводи, меѓу кои Петар Чаулев, Павел Христов, Христо Чернопеев, Милан Џорлуков и други, значи, успеа за кратко време, или поточно за седум дена, да ги ослободат најголемите места во Тиквешијата, како, на пример, Кавадарци, Неготино, Демир Капија, Криволок и околу 50 села. Веднаш по прогонувањето на српските власти од Неготино и Кавадарци била воспоставена востаничка управа. Во ослободеното Кавадарци на 20 јуни се одржало свечено собрание и била создадена градска управа составена од 12-мина граѓани и извршна власт претставена од тричленна комисија. Иако некои од соседните историографии се обидуваат да докажат дека тоа е наводно бугарско востание, треба да се спомене дека фактите говорат нешто поинаку. Тоа востание здружените чети на ВМРО го кренале самостојно, без никаква помош на некоја од балканските војски, иако Тиквешијата се наоѓала во тогашната погранична зона помеѓу Бугарија и помеѓу Србија. Во екот на најжестоките борби и храброто спротивставување на тиквешките востаници на борбените позиции, бугарската четврта армија, под притисок на сојузничките војски, била принудена да се повлече од демаркационата линија на реката Вардар кон внатрешноста на Бугарија. На четите на ВМРО им било наредено да се повлечат кон Радовиш и да го напуштат Тиквешкиот округ. Така, тиквешките востаници и покрај очекуваната помош останале осамени против српските воени единици. Исто така, треба да се подвлече дека Тиквешкото востание исто така претставува еден најгрозоморен чин на српската жестокост во овој дел на Македонија. Имено, при задушувањето на востанието, српските власти, српските војски, помогнати од паравоени формации, башибозуци, како на пример четите на Јован Бамбунски, на Јаја Ага, уште со самото навлегување, односно разбивањето на востаничките чети, тие веднаш со навлегувањето во Кавадарци убиле 50 души тиквешки граѓани, граѓани на Кавадарци. Потоа 150 души ги заробиле, ги врзале на кол и заедно потоа уште 150 души утре ден да ги стрелале. По задушувањето на востанието, Тиквешкиот округ претрпел големи човечки загуби и материјални штети. Во јули 1913 година во Костурско се вратил со чета и војводата Васил Чакаларов. На 9 јули 1913 година, во близина на местноста Белкамен Леринско, четата на Чакаларов се судрила со грчка војска, при што загинал костурскиот војвода. Како знак на одмазда, грчките војници му ја отсекле главата на Васил Чакаларов и ја разнесувале низ селата во Костурско и Леринско со цел да го исплашат македонскиот народ во Егејска Македонија. 1913, во Втората Балканска војна, Бугарија е незадоволна од распределените територии помеѓу сојузниците. Бугарија започнува војна со Грција и Србија, во која е поразена, и со Букурештскиот мировен договор ја приграбува најмалата територија од Македонија, Пиринска Македонија. Србија ја добива Вардарска Македонија, Грција, освен Јужна Македонија, ги добива во владеење и бугарските територии во Егејска Тракија. По Букурештскиот мировен договор, август 1913 година, незадоволни од неправилното решавање на македонското прашање, местни раководители и чети на организацијата ВМРО заедно со албански бунтовници во септември 1913 година кренале еден бунт кој што во историјата е познат како македонско-албански бунт или некаде се споменува како Охридско востание. ВМОРО постигнала договор со албанскиот револуционерен комитет за заедничко востание против српската власт во Западна Македонија. Востанието започнало во почетокот на септември 1913 година. Четите на ВМОРО, во соработка со албанските бунтовнички чети, го ослободиле Дебар и формирале заедничка власт. На 12 септември 1913 година, четите на Петар Чаулев и Павел Христов ја протерале српската војска од градот Охрид, чии граѓани воодушевено ги пречекале востаниците. Четите на организацијата успеале да ја ослободат и Струга. За краток временски период, српската војска успеала да се консолидира и да премине во противнапад. Востанието набргу било задушено, при што српската војска извршила големи пресии во овој дел на Македонија, како врз македонското, така и врз албанското население. Раководството на организацијата уште во април 1914 година остро реагирало со декларацијата дека Македонија е распарчена и дека е ставена во уште поголемо безизлезно ропство под Грци и Срби. Ако се направи резиме на сите овие настани, треба се дојде до заклучок дека идејата на македонското револуционерно движење во овој период, за време на Балканските војни, меѓу двете Балкански војни и по Балканските војни, бил создавање на автономна или независна македонска држава. Тоа биле и мотивите за кревање на сите овие вооружени бунтови и востанија. Во дипломатските преговори во предвечерието на Првата светска војна, меѓу двата воени блока, Антантата и Централните сили, се вклучил и дипломатско-политичкиот оддел на организацијата. 1914 во Сараево е убиен Франц Фердинанд, австрискиот престолонаследник. Австрија и објавува војна на Србија, почеток на Првата светска војна. Во јануари 1915 година, раководството на ВМРО испратило петчленна делегација во европските престолнини Виена, Берлин, Петербург, Париз и Лондон со задача да го сондираат мислењето на владите на двата воени блока кон решавањето на македонското прашање. Германија и Австро-Унгарија преку свои претставници во контактите со раководството на ВМРО настојувале да ја инволвираат организацијата во воениот судир и да ја искористат нејзината војна сила не само за извршување диверзии во позадината на српската армија, туку и да ја предизвикаат Бугарија да се замеша во војната на нивна страна. Во тој дух биле водени и преговорите со германските претставници во Софија, при што бил потпишан проект договор и префрлени 580.000 марки како финансиска помош за вооружување на четите на организацијата. Една од тие мерки била Валандовската акција, организирана уште на 2 април 1915 година, со цел да се прекине железничката линија меѓу Демир Капија и Гевгелија, за да се оневозможи сообраќајот на српските војски и испраќањето на воените транспорти од Ниш до Солун. Валандовската акција била најголемата воена акција на ВМРО и всушност го најавила учеството на Бугарија на страната на централните сили и почетокот на влегувањето во Вардарска Македонија. Бугарија на 6 септември 1915 година потпишала тајна спогодба со Германија, со која оваа и го признавала на Бугарија правото за анексија на Српска Македонија. Сепак треба да се истакне дека бугарската држава имала преговори и со таборот на Антантата. Главниот залог било македонското прашање и тоа колку Бугарија ќе добие од Македонија. Тоа не се однесувало само за Бугарија, туку и за другите балкански држави, и за Србија и за Грција. Задкулисните игри што се воделе биле воглавном насочени кон приграбување на дел од Македонија и влегување на тие делови во границите на овие балкански држави. На 14 октомври 1915 година, Бугарија им објавила војна на Србија и на силите на Антантата. Определувањето на Бугарија на страната на централните сили, Централниот комитет на ВМРО го примил со благонаклоност, надевајќи се дека тоа ќе го реши и прашањето на Македонија, и веднаш по објавувањето на војната против Кралството Србија, четите на организацијата почнале да ја преминуваат границата и да извршуваат диверзантски акции од поголем размер во позадината на српската војска. Во јануари 1915 година, членовите на Централниот комитет Тодор Александров и Александар Протоѓеров на бугарскиот министер на војската му предложиле создавање една поголема воена единица, составена од поранешните доброволци на Македоно-Дринското доброволство, а за началник на единицата бил предложен мајорот Петар Дрвингов. Главната команда на бугарската армија, наместо реорганизирање на Македоно-Одринското доброволство, формирала нова воена единица, наречена 11-та македонска дивизија со специјални задачи под команда на штабот на бугарската армија. Единицата била составена главно од воени кадри на ВМРО и бегалци од Вардарска и од Егејска Македонија, а подоцна била пополнета со дезертерите македонски војници мобилизирани во српската војска. Со одобрение на Министерскиот совет на Бугарија од 29 септември 1915 година, на Тодор Александров му било предадено огромно количество оружје, наменето за 11-тата македонска дивизија, а германската воена команда му доделила нови автомобили и камиони за потребите на организацијата. Во текот на војната, 11-тата македонска дивизија била распоредена да се бори против француските војски кои што навлегле до Градско. Во седумдневните крвави јуриши, дивизијата дала огромни жртви, успевајќи, во содејство со други бугарски воени единици, да ги потисне Французите, како еден мал контингент англиски војници, до српско-грчката граница на македонска почва. По ориентирањето на Бугарија на страната на централните сили, Централниот комитет на ВМРО испратил окружно писмо до сите револуционерни комитети, војводи на чети и до вооружената милиција во Македонија, да ги кренат на нозе сите кои се способни да носат оружје и да укажат сестрана помош на бугарската армија. Повеќе од 50 чети започнале од грб да ги напаѓаат српските воени единици во сите реони на Вардарска Македонија, што го олеснувало настапувањето на бугарската армија, дејствувајќи при тоа како авангарда на бугарската војска и недозволувајќи и на српската армија и на жандармеријата да ограбуваат и да уништуваат при нивното повлекување од македонските територии. Членовите на Централниот комитет, Александар Протоѓеров, Тодор Александров и Петар Чаулев, биле активно вклучени во разузнавачката дејност на штабот на бугарската армија. На 22 август 1915 година од четите бил формиран партизански одред, а за началник на одредот бил назначен полковникот Александар Протоѓеров. При штабот на партизанскиот одред се формирала административна секција со цел да ја преземе административната власт на заземените територии во Македонија од бугарската армија и да изготви список на истакнати дејци на организацијата што ќе бидат назначени на административни должности во ново освоените области во Македонија. За административни управници во населените места се назначувале лица од местното население. По иницијатива на Христо Матов и на Тодор Александров, во ноември 1916 година била создадена народна милиција од сите немобилизирани мажи родени во Македонија, кои ги имале сите права како и војниците. Народната милиција добила задача за чување на внатрешниот ред во општините, околиите и окрузите, спроведување на воените заробеници, спроведување на транспортот, прогонување на разбојниците, чување на железничките, телеграфските и телефонските линии. Од ново освоените области во Македонија, бугарската влада на 17 ноември 1915 година формирала Македонска воено-инспекциска област со центар во Скопје. Целта на оваа воена установа како граѓанска управа била да го осигура редот и безбедноста во окупираните области, да ги зачува државната, општествената и приватната сопственост и да ги осигура сите потребни мерки за непречено дејствување на армијата. За началник на Македонската воено-инспекциска област бил назначен генерал Рачо Петров. За време на Првата светска војна, целокупниот кадровски потенцијал на организацијата бил целосно ставен во услуга на бугарската армија, чии револуционерни интелектуални кадри биле ангажирани во воената и административната власт во ослободените делови на Вардарска и Егејска Македонија. Тука секако треба да се потенцира дека постоела голема поделба идеолошка внатре во македонското револуционерно движење. Но, како што заклучуваат и дел од македонските револуционери во нивните мемоарски трудови подоцна, и условно кажано левицата, и условно кажано пак десницата, сите претежно се приклониле кон бугарската администрација во окупираните делови на Македонија од бугарската војска. Тоа тие го објаснувале од повеќе причини. Дел од македонскиот четнички и војводски кадар на ВМРО или некои други раководители од македонското револуционерно движење се разочарале од неуспесите во Балканските војни, во Првата светска војна, и затоа мислеле дека приклучувањето кон ваквата бугарска администрација можеби делумно ќе ги приближи кон македонскиот народ и понатаму да продолжат со револуционерната работа. Еден дел од тој револуционерен кадар навистина сметал дека се случило некакво наводно ослободување на Македонија, особено тој пробугарски определен дел, па затоа и се приклучил во редовите на бугарската администрација. Еден дел од македонскиот револуционерен кадар се оддал на создавање на кариери и трупање на материјални богатства. Но во секој случај треба да се констатира дека постоела длабока идејна поделеност, која што особено ќе се одрази по завршувањето на Првата светска војна. Првата светска војна, како и Балканските војни, во кои активно учествувале борбените сили на ВМРО на страната на Бугарија, завршиле неславно и несреќно за Македонија, како што впрочем констатирал и револуционерот Кирил Прличев. Македонската организација беше лишена од можноста да ја спречи судбината на Македонија, која стана театар на многуте крвопролевања во последните неколку години.